Реално работа во државата бараат помеѓу 40 до 45 илјади лица од евидентираните 86 илјади, изјави Маријан Ристески, заменик министер за економија, потенцирајќи го трендот на постојано намалување на невработеноста. Оваа влада кога дојде имаше околу 100 илјади невработени лица. Целта беше првата година да се намалат под 90 илјади, па потоа наредната цел е да се намалат под 80 илјади бројот на невработени. И исто да напоменам дека тие 86 илјади или 5 илјади невработени лица, голем дел од нив се занимаваат со земјоделие, а остатокот се оние лица кои немаат завршено сѐ уште средно образование, а се евидентираат по самиот список за невработени лица, тоа се лицата од 16 до 18 години. Сакам да кажам дека бројката е многу помала, изнесува некаде околу 40, 45 илјади, а тоа е 5-6% од работоспособното население во Македонија.